Добродојдовте во специјалната емисија. Добродојдовте во специјалната емисија на класата А2 од СГГУ Здравко Цветковски. Сите ликови и имитации се од хумористичен карактер, им се извинуваме на професорите однапред. Се снима. Се снима? Се снима? Се снима. Се снимаш се? Се снима. Значи, здраво. Се снима. Се снима. Не спремам јас говори, не. Природна сум си јас, да. Значи, здраво. На денешната пракса ќе го посетиме објектот што се наоѓа позади нашата школа, односно кај паркингот. Добар ден, професорке. Да. Сега доаѓам од објект и да ви кажам дека за екстерното? За екстерното. Кој професорке, јас кој ќе Полека, Александар, ќе ви кажам. Практична настава не се полага екстерно, него шефицата ми кажа дека сѐ уште не се знаело кои предмети ќе се полагаат А до кога? До кога, до кога? Утре јас треба да отидам кај шефицата. Она ќе ви каже? Она ќе ми каже, јас вас ќе ве известам званично кои предмети ќе се полагаат. Што вие, што сте испотени толку да ви давам? Јас од објект идам, знаете мојата работа како е, од објект идам. Ајде, чао. Ама да ни кажете кога ќе ви кажат. И кога ќе биде званично? Утре за званично, значи сѐ уште не се знае званично што ќе се полага, него утре ќе ви кажам и ќе ви соопштам што ќе се полага званично. Добро, професорке, пријатно. Значи, званично не се знае. Добро, добро. Кој ќе се полага, али се знае, утре, тоест ќе се дознае што ќе се полага званично. Професорке, Кажи ли? А за тоа дневникот кога да ви го донесам? Дневникот? Прва група беше? Прва, прва. Ќе ми го донесеш не утре, утре не сум на школа, задутре ќе ми го донесеш и јас да можам да ти го оценам и да ти ставам оценка. Да видите колку слики имам ставено. Абе, личи. 7 години работа во оваа школа, прв пат ми се дешава свака ти част тоа. Абе, личи, бе. Ајде, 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 бе, Рамоце, ајде, бе. Значи, ајде, бе, дајте ги книгите, Рамоце, пукнам, ајде, бе. Абе, кај имате вие? Ајде, види се. Што ви е на вас? 7 минути помина од часот, вие мене не ме прецепирате. 7 минути, значи, помина. Е, ќе видиме какви ќе ви бидат оценките на крај на година. Вие со мене така можете, и јас ќе можам така со вас. Така да си знаете. Добар ден. Добар ден. Христијан, ти го доби мејлот тој што ти го пратев, тој вториот? Не, професорке. Не. Како не, јас го пратив, Па јас проверив, не, немаше. Значи, само тој Ама јас ти го пратив. Значи, јас ти го пратив, send, resend му направив и пак ти го пратив. Професорке, значи, вториот не сум го примил, третиот да, ама вториот не. Еве го мејлот. Значи, мејлот еве го. Send, тука е. Resend му направив и го пратив. Ја глупа сум? Не разбирам јас. Send, resend му направив уште еднашка мејлот. Ти го пратив, ми покажа дека сум пратила. Професорке, мене ми дојде после мејлот, а тој, значи, вие што сте пратиле по трет пат, ама вториот не дојде. Ја глупа сум или не разбирам? Resend, ќе ми стигнеше дека не ми е пратено. Е, па, и мене така се случува, Александар, не, ти се случува? Што се случува? Да, професорке, и мене ми се случува. Како се случува? Па, се случува се, преоптоварување. Ама resend, Ќе ти дојде дека не е пратено. Третиот е дојден. Како? Ама вториот не. Третиот не. Да, третиот да, ама вториот не. Добро. Дека рече дека не е дојден. Јас, ученици, идам во канцеларија сега, само што бев, и ја гледам професорката таму нешто со некоја друга професорка. Класата наша со друга професорка, муабет, брат, случајно слушам за ова што е за у трета година слободни предмети. И ова, и вика на класата, класата вика на неа, тоест, физика нормално било да не се избере. И јас вака ја гледам, ми идеше да ѝ кажам, шо е нормално? Па не знам, стварно, две математики тоа нормално е се учи? Архитект да го прашате физика што не му треба, па тој ќе ви се насмее. Срамота за вас да го прашате. Нормално било физика да не се избере. Е, ајде сега. Кај се дневниците? Кај ви се дневниците? Одма вадете ги! Одма! Што ви реков јас? На првиот час ќе ги донесете, сега одма! Кој нема ги даде, кецка има. Професор, еве ги, професор. Другите кај се? Кај се другите? Нема други. Како нема други? Класата, 20 часа се тука. Нема да може. И мене 15% од плата да ми кратат заради вас. Е, сега ќе ги дадете, кој нема да ги даде, кецка има, така да знае. А професор, Што? Ние сме прва група. Ама не џабе! Исто ти е! Класата нема часови! Класата има до 3 час и сега кој нема да ги даде, кецка има, така да знае. Професор, чекајте. Нема што да чекам, чао! Замолчи! Професор, Салем, ајде. Салем, ајде, после идеме, Салем. Да немаш слушајна лист? Немам. Лењер, лењер имаш ти? Немам. Босанац! Кажи, професор. Потивко, Манцо. Касниш, а? Милка Бела нареден час. Нема проблем, професор. Да. Професор, извинете за телефонот. Милка Бела. Нема проблем, професор. Ти ќе ми кажеш мене, не си можел да заспиеш. Ја, Демер, мало живеам, бе, девојче. Професор, само 2 сата спием. Дојди кај мене у Демер мало и таму да видиш колку ќе спиеш. Дојди една вечер, баш се аматурски ве, што се, нема шанси. Па и у Куманово тако правив. Ајде, одната линија ослободете, габаритна сум ја, маце, ајде. Ако, ако. Ќе се договориме, ако. Дојди ти ваму, тет-а-тет, маце, очи во очи да се погледаме. Ако, убаво. Еми, шо така ти изгледа? А па грешки немаш нешто, сигурно. Професор, па агле не ми се точни изгледа нешто. Грешки имаш, еми шо така ти изгледа? А Бојана, ти пак не носиш тетратка? И професор, која не сум носел, само две. Бојана. Бојана, па тебе не сум ти ја видела тетратката, бе. Еј, професор, само денеска не носам, еле. А ти тетратка имаш нацртана, уствари? Имам. Имаш, па ја не сум ти видела тебе тетратка. Дома ми ја заборавив. Е, ми са дома, шо ќе ти е за дома тетратка? Еј, па сега. Салем, дај ми лото, Салем. Ево ти, брат. Пази. Што ти реков на тебе да носиш топката? Добро, професоре. А? Професоре, малце земам само. Остај таму! Остај таму! Да се загрееме. Остај таму! Добро, професоре. А? Добро, викам. Добро! Ако, Татјана, играш си ти само со телефонот. Еве го март, ќе помине вака, нема ни го видите. Јуни да не збориме, ќе се стопли школата крај. Е, професор, шо ќе се замарам сега, така знам ќе ме оставите на полагање, бар ќе си положам на полагање. Ма ти ќе си, што? Ти учи си, па сега дали ќе положиш или не, тоа ќе видиме. Ќе видите, јас лани се научив на полагање. А, знам ти што си научил. Знам, не ми кажувај тоа. Ќе поминат недели вака, нема да ни ги видите. Добро, професорке, добро. Добро, јас да ви кажам. Александар, доста бе, Александар, доста, устане да турица од час. Доста да му поседа клуб, ајде што е ова? Ајде престани. Христијан, дај ми буда, Христијан. Ајде, престани бе, престани веќе, уста не затвори. Доста е бе. Седни бе. Професоре, ајде. Седни бе. Личина, доста бе, доста бе, уста не затвори бе, личина. Бог да чу. Професоре, кажи бе. Да, графичка да ми пројдете последна уште. Ајде, Александре. Видете како сум истуширал, видете, ремек дел. Шо е? Видете, дека легенда сум напишал, се означено. А легенда, а букви, вака ги учевме овие? Па квадратни се. Како квадрат, нула на квадрат личи? Е, па, Учевме како треба. Квадратни се, де. Квадратни, ова не се, ова не ти е топче тука. Што е, цртажот? Не ли ти кажав како ти? Ќе има за петка? Како петка? Еве ти петка, една тройка и шиба еден. Ајде, професорке. Зашто секогаш вака ми правите? Ајде да не те намалам. Абе. Професорке, кажи. Домашно што имавме да ви дадам. Ајде. Ја напишав. Нема никој, јас сум напишал сам. Ајде. Браво. За петка, професорке. За петка? Нека видиме. Ајде. Word. Трето. Трета колона. Не им текна, професорке. Не ти текна за мене. Па добро, главно е добро, али за нареден час, убаво ќе го напишеш. Ќе го напишам, професорке. Ќе напишеш. Ќе напишам, да. Утре ќе ги донесам. Не ти ставам за оценка. Ќе побарам. Може ти подобро. Фала, професорке. Филип! Филип! Смири се! Смири се! Јас ти запишав, ти правиш така. Професорке, што е штекерот тука вако отворен? Бегајте од таму! Пукна тој штекер вчера! Тргни се од таму! Доаѓа местија! Пукна наеднаш! Бегај, бегај од таму, ајде! Професорке! Кажи. Компјутерот веќе не ќе се уклучи сега. Како не ќе да се уклучи? Претходниот час како се уклучуваше? Ти си чепнал нешто! Се уклучи претходниот час, работеа на него! Професорке, па што сме? Што па? Ти ќе го платиш тој компјутер! Да му фали тастатура, а? Па, професорке, така беше, ништо не. Како беше така? Тастатурата беше таму. Немаше ништо. Немаше. Немаше. У понеделник сите по 5 денари ќе си донесете за тастатурата. А што? Па, јас ќе ја плаќам? Два класа сме, професорке. Што ако се два класа? Јас на класата ваша ќе ви кажам, у понеделник сите по 5 денари ќе си носите. Па, два и пол, два класа сме. По 5 денари сите. Не ви е многу, ќе си ја наплатите. Може да почнам? Да. Сигурно? Да. Да почнам, треба? Ајде, да, да. Значи може да почнам? Да. Добро, Христијан, почнем. Уште еднаш ви се извинувам и ви благодарам за вниманието. What, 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 what? Имаш некој друг? Ајде, утре имитаторот да види ако го покрием гласот и на Татјана и на... Срамота, бе, кај си ми ставил тука? Only got 20 dollars in my pocket. I'm looking for a come up. This is fucking awesome. Now, walk into the club like, what up? I got a big cock. Now I'm just pumped. I bought some shit from the thrift shop. Ice on the fringe is so damn frosty. The people like, damn, that's a cold ass honky. Rolling in hella deep, headed to the mezzanine. Dressed in all pink, except my gator shoes, those are green. Draped in a leopard mink, girl standing next to me. Probably should've washed this. Smells like R. Kelly sheets. Piss. But shit, it was 99 cents. I get copping it, washing it, about to go and get some compliments. Passing up on those moccasins someone else has been walking in. Bummy and grungy fucking man, I am stunting and flossing and saving my money, and I'm hella happy that's a bargain, bitch. I'ma take your grandpa style. I'ma take your grandpa style. No, for real. Ask your grandpa, can I have his hand-me-down? Velour jumpsuit and some house slippers. Dookie brown leather jacket that I found. Dig it. They had a broken keyboard. I bought a broken keyboard. I bought a ski blanket. Then I bought a kneeboard. Hello, hello, my ace man, my mellow. John Wayne ain't got nothing on my fringe game. Hell no. I could take some pro wings, make them cool, sell those. The sneakerheads will be like, ah, he got the Velcro. I'm gonna pop some tags. Only got $20 in my pocket. I'm hunting, looking for a come up. This is fucking awesome. I'm gonna pop some tags. Only got $20 in my pocket. I'm hunting, looking for a come up. This is fucking awesome. What she know about rocking the wolf on your noggin? What she knowin' about wearing a fur fox skin? I'm digging, I'm digging, I'm searching right through that luggage. One man's trash, that's another man's come up. Thank your granddad for donating that plaid button-up shirt, 'cause right now I'm up in her skirt.